гледаме една абсолютна негрижа за македонскиот јазик. И доколку до пред извесно време беше мощно актуелен законот за употреба на македонски јазик, гледаме дека сега во предизборната кампања не се почитуваат нормите на македонскиот литературен јазик. И за жал ситуацијата не е нова, но сега малку и ескалира. Имавме председателска кампања и најпрво да започнеме од акцентот. Велиме председателска кампања, но абсолютно на 90% од јавните настапи зборувавме за председател, а не за председател. Што навистина е дегутантно. Мислам, зборувате за нешто и не го знаете акцентот. Голем број од политичарите, или да кажеме повторно најголемиот број, апсолутно не се запознаени со акцентирањето во македонскиот јазик. Отстапување од ретослужното акцентирање е навистина се присутно и тоа е многу страшно. Кога станува збор за употребата на лексиката, гледаме дека прво се користат многу странцизми, многу англизми и тоа, знаете, е никако прво и основно, тоа се работи што веројатно се слушнати некаде одстрана, па се преземаат сега, се помакедончуваат, да кажеме, со наставки, односно се прави своја адаптација, што е апсолутно не во духот на македонскиот јазик, со оглед на тоа што за тие странски зборови ние имаме соодветни македонски. Јас еднаш имав интересен момент кога за еден политичар зборував со една негова сопартика, зборував како е елоквентен, дека навистина убаво зборува, дека користи стандарден македонски јазик, убаво акцентира. И таа ми рече да, ама никој не го разбира. Меѓутоа, работата е во тоа што не треба да одиме на линија на помал отпор и да мислиме дека луѓето се глупави и дека треба да го фондот зборови да го намалиме до степен на детска градинка, туку дека треба да им се обраќаме на луѓето нормално и секако за еден политичар кога се обраќа, дури значи во такви рекламни спотови, е можно важно да ја прикажи својата елоквентност. Затоа што политичарот во секој случај треба да поседува ораторски вештини, кои што се можно важни не за, само за да ги убеди луѓето, туку за јасно, концизно и прецизно да представи својата мисла, својата идеја. Ако ме прашате мене, јас сметам дека во еден PR тим треба да има човек кој што ќе се грижи за јазикот. И од секој сегмент. Значи, дали е тоа во поглед на користење на стандардниот јазик? Дали е тоа во поглед на стилистиката? Дали е тоа во поглед на ораторските вештини на говорникот? Тој човек внимава на тоа. Јас знам дека тоа чини во рекламната кампања, дека таа агенција би требала да плати уште еден човек. Меѓутоа, ако сакате добар и квалитетен производ, особено кога станува збор за политичка кампања, треба да се вложи во тој дел исто онолку колку што се вложува во визуелниот.